Арсовски, Павлов и Георгиева меѓу 10-те македонски медалисти на Балканското првенство кое викендов се одржа во Чачак, Република Србија. Ланскиот шампион Емил Павлов годинава се закити со бронза. Тој во борбите во категорија до 60 килограми славеше над Харис Полјо од Босна и Херцеговина со 4 спрема 0, над Марко Антиќ од Србија со 2 спрема 0, како и во репасажот над Ејуп Ѓулер од Турција со 2 спрема 0. Единствената загубена борба ја имаше од Ненад Дуловиќ од Црна Гора со 0 спрема 1. Јована Георгиева пак се соочи со Теодора Ранковиќ од Србија, против која одигра нерешено со 5 спрема 5. Во репасажот славеше над Гаје Озмајичи Бирсу од Турција со 5 спрема 0. Во дуелот за бронзен медал славеше над Сара Ситкиу од Хрватска со 1 спрема 0. Арсовски пак се закити со медал во екипниот настап на македонската репрезентација, каде загубивме од Хрватска со 0 спрема 3, а славевме над Словенија со 2 спрема 0. Во натпреварот за бронза, Македонија славеше над Србија со 3 спрема 1.